На едно од најатрактивните езера во државата, Калиманци, во неделата се одржа првиот меѓународен натпревар во риболов, кој го организираше Риболовното друштво Шаран од Македонска Каменица, а го помогнаа општината и рудниците Саса. Натпреварот протече во извонредна спортска атмосфера, по сончево и топло време и со солиден улов на рибарите, што е потврда дека Калиманци е богато со риба. Учеството на риболовците е најдобар начин да се промовираат риболовните и туристичките потенцијали на едно од најголемите вештачки езера во државата. Па тоа е и целта, значи, на овој куп, промоција на езерото, на друштвото и на општината Каменица. Пред се, тоа е дело на неколку луѓе, значи, од управниот одбор на Шаран, кои што уште по земањето на концесијата 2012 година си дадовме за задача да организираме такви купове, се со цел да го подигнеме, значи, тој спортски риболов на ниво и на општина, и на регион, и на државата Македонија. На турнирот учествуваа 18 натпреварувачи од повеќе градови во Македонија и од Бугарија. По четиричасовно рибарење беше извршено мерење на уловената риба, врз основа на што беа прогласени најдобрите. Супер е. Беше многу тежък турнир, организацията беше на много високо ниво. Конкуренция е повече от силна. Класирането ни е добро, защото имахме късмет, не защото сме по-добри от вашите такмичари. За мен беше голям празник. Пак ще дойдем, живот и здраве. Организацијата беше перфектна. Риби, којто може лови, којто не може по-малку, но пак се ловат риби. Малку, многу, всеки лови. Завърших на второ място с улов от килограм и 500 грама, каракуди и уклей, беловица. Като рибите 150 грама за първо място, ама това е късмет. Па видете, топло е времето, но риболовот е спорт кој е, нели, на вода, каде што топлото време е редовно присутно и нема да има проблем. И сами гледате дека сите се спремни со заштита, ајде да речам, со чадори. Најбитно за секого е, значи, уловот. Топлото време не смета. Топлото време сите кои сме учествувале на вакви натпревари го сеќаваме во попладневните часови или во утрешниот ден. Додека трае натпреварот, проблеми нема. Градоначалникот Дарко Митевски го истакна задоволството што Македонска Каменица и езерото влегуваат во риболовната карта на Македонија и пошироко во риболовниот туризам и најавуваат поддршка за понатамошно омасовување и развој на рибарството. Како што кажавме, така испадна да ја пренесете пораката дека во Каменица има добро езеро и дека може да се развива добар спортски риболов. Претходната година беа 11 натпреварувачи, оваа година се 18. Надеваме се дека годините кои што се пред нас ќе имаме уште повеќе натпревари, но уште и повеќе натпреварувачи. Сакам да се заблагодарам на, значи, иницијативноста на Спортското риболовно друштво Шаран, на Федерацијата на Република Македонија, заради тоа што, еве, после толку години, овие последните две години организираме едни такви настани на нашето езеро Калиманци, кое што значи промоција и на езерото и на општината. Ние во рамките на нашите можности даваме поддршка на Спортското риболовно друштво, ќе продолжиме и во наредните години. На учесниците на турнирот им беа доделени дипломи, а најдобрите ги поделија наградите од 18, 12 и 6.000 денари, како и наградата за најкрупна уловена риба во износ од 4.000 денари.